Со добивање на овој училишен мебел, значи планирано е да се заврши комплетна реконструкција на училишниот мебел во нашето училиште, односно сите училници ќе добијат нови столчиња и клупи. Значи, претходно инвентарот го обновивме со дел од собствени средства на училиштето. Понатаму имавме донација од германската амбасада која што се однесуваше не на нов мебел, туку на промена на насловните и седиштата, само на столчињата и на клупите.